Наместо законски дозволените 3 дена на пратениците им беше доволно двојно помалку време за расправа по првиот аманман на Уставот, со кој државата се преименува во Република Северна Македонија. Повеќето од пријавените за збор се откажаа од дискусиите, а останатите не ја искористија до крај дозволената минутажа. Со 67 гласа за беше изгласан аманманот со кој државата се преименува во сите членови на Уставот, освен во членот 36, каде се спомнува во историски контекст. ВМРО-ДПМН е гласаа против, а четворица пратеници беа воздржани. Најмногу бура предизвика репликата на министерот за надворешни работи, кој коментирајќи ги дискусиите на пратениците од опозицијата, рече дека сме нација со комплекси. Се работи за нација со комплекс, која што мора да си бара назад 2000 години корења. Александар Македонски, ако го нема, ние не знаеме кој сме. Со тоа копањето назад, што е комплекс на несигурност во себе и на инфериорност, очигледно, дадовте аргументи на политичките сили во Грција што не сакаат да имаат договор. Изгубивме пријатели, станавме од жртва, почнавме да се клоцаме. Од ВМРО-ДПМН побара извинување од министерот, но не го добија. Би сакал да се извини на македонскиот народ, кој што на референдумот министер 1.200.000 граѓани не ви дадоа подршка на погрешните политики и на начинот на кој што го водите процесот. Ние сме веќе нова држава, господине министер. Република Македонија заминува во историјата. Северна Македонија, со бришењето на сето она што го има во амадманите кои што ги предлагате, е сосема нова творевина која што ќе се појави на Балканот. По расправата по вториот амандман со кој во преамбулата на Уставот се додава и рамковниот договор, а одлуките на АСНОМ се заменуваат со прогласот од заседанието, Димитров остави простор за измени. Можно е во преамбулата да влезат и дел од барањата на опозицијските пратеници, но тоа ќе се знае по јавната расправа и мислењето на правните експерти.